Suva treva možeše da zapali cela naselba Voštip. Ognot besneješe na pomalku od polovina metar od trafostanica vo gusto naselen del od gradot. Požar od besneješe na samo nekoliko santimetri od trafostanicata kada što strujata ne je isključena. Dokolku ne beše itnata i brza reakcija na požarnikarite i dokolku ognot je zafateše trafostanicata, posledicite ke beja nesogledljivi. Овдешните жители се обиделе пожарот да го изгаснат сами, но огнот бил побраз и посилен од нив. Ја потрачува од кумшија за овај трвото, оде дуа ги сутепа се доле, тројна се, на ме овим бегам ја, ќе ми изгора ја, и викам чека видам да още трво да видам, да видам трвото, да видам да го гасим и да спасам ја. Малку фалело, пламенот да ги зафати и првите куки. Трчевме сите комшиите тука, гледаме тука, се е огин. Мораше да се изгоре и куките тука. Струја да фане нешто, проблеми да има и да се и биде многу проблеми тука. Ова е прв поголем пожар од почетокот на летото во Штип. Високите температури и сувата трева опасноста ја зголемуваат, па за да се избегнат проблеми како денешниот, неопходна е голема внимателност и одговорност од граѓаните. Денес жителите на околу десетина куки имаа голема среќа, но како ќе биде наредниот пат, не знае никој.